Автобуска постројка, двајца напаѓачи и место починатиот Никола Саздовски, медицинска кукла која што лежи поставена на асфалтот. Судиката, обвинителот, адвокатите и семејството дојдоа на местото на убиството за да слушнат од сведоците и напаѓачите што и како се случило пред 7 месеци. Имало тепачка, но Саздо не починал од пад во метална кутија, вели адвокатот на семејството. Не постои метална кутија, таа е пластифицирана кутија. Значи не може да предизвика никакви последици. Меѓутоа и од исказите на сведоците јасно се виде и од исказот на вештакот дека последиците се од удари кои што траеле минута до минута и пол. Сандачето за струја можело да повреди и убие човек, бидејќи во него удрил со главата Саздовски, вели одбраната која и ја побара реконструкцијата. Можеме да заклучиме дека навистина постои таа кутија, навистина истиот бил во позиција како што опиша сите сведоци и навистина ударот е од кутијата. Или ќе повикам и представник од ДВН, кој убаво ќе објасни дека всушност е метална кутија, меѓутоа со пластика обширена, обвивката од пластика, меѓутоа дека се работи за тврд предмет за жал. Сведоците ја потврдиле верзијата која што ја кажа во судот, исто и вештаците, а обвинетите одново лажеле дека били испровоцирани од Саздовски за да се пресметаат. Смета неговиот татко. И нивниот опис беше во тоа дека малте не Никола ги нападнал нив и тоа го кажав именатиот пат, ги нападнал нив и на некој начин дури тој нив ги истепал. Бидејќи едниот се жалеше дека имал повреди, не знам, во половината, другиот имал некаква рана и така натака и така натака. Булеварот во населбата автокоманда го окупираа полициски специјалци кои будно ги пазеа движењата на обвинетите Бесир Белја и Скендер Демири, кои денеска беа со лисици на рацете и донесени од притвор. Но пред 7 месеци тврдеа дека тргнале на кафе, но застанале на автобуската, бидејќи обвинетиот Бесир Белја помислил дека е видел неговата вратучетка. По тепањето на Саздовски тој почина на скопските клиники, а Белја и Демири од притвор се бранат за убиство на свиреп начин, за дело за кое ги гони обвинителството.